Вмрежување на туристичките потенцијали на југоисточна Македонија и југозападна Бугарија со цел задржување на гостите на повеќедневен престој во овој прекограничен регион и развој на алтернативниот туризам. Ова е целта на проектот што Сдруженијето Планетум го реализира со Благоевградската област од Бугарија со помош на Европската унија за формирање туристички јазли преку соработка на туристичките водичи. Имаме ние туристички водичи, меѓутоа или недоволно или пак не во мрежа да може да соработуваат, и кога еден турист ќе спие пример во Банско да може да го однесе во Колешино или во Мокриево, Мокрино и така натаму, или пак во Радовиш на влашките колиби кои веќе се повеќе стануваат атракција. Затоа овие денови се формира 5 туристички јазли во Македонија и 5 туристички јазли во Бугарија. Понудата на овие два прекогранични региони ќе бидат ставени на интернет платформа со цел гостите што доаѓаат во југозападна Бугарија да ги видат природните убавини и редкости во југоисточна Македонија, но и обратно, вели Лазаров. Имено тие туристички јазли ќе ја сочинуваат мрежата, каде што сите тие дополнителни услуги постојат или може да се создадат, ќе ги стави заедно на една платформа, ќе ги понуди и заедно како значи сите чинители од овој регион ќе можеме да ги создадеме тие конкретни понуди или продукти туристички. Во Југоисточна Македонија, со исклучок на Дојран, на останатите туристички места, гостите не се задржуваат повеќе денови. Нивните туристички тури се сведуваат на еднодневни прошетки, како до водопадите, така и до останатите културно-историски споменици.